Тоа е дел од сатирата, особено од политичката, обштествената сатира, и е нешто различно од она што се случуваше во кампањата на американските избори. Значи, лажна вест и манипулативна вест е нешто сосема различно. Значи, што обично прават паравестите? Паравестите ја представуваат стварноста во огледало. Значи, прават намерни извртување на стварноста. Идејата им е да искоментираат нешто во стварноста, некаков проблем, некаква ситуација, некаква појава. Значи, тие немаат за цел да ја излажат публиката, туку преку обратност да ги отворат очите на публиката да кажат вистината. Некогаш, особено во општества како македонското, па и други балкански општества кои се каде што вистината тешко наоѓа пат, затруени се со многу пропаганда и со многу извртувања на вистината, некогаш сатирата дури полесно пробива од да речеме традиционалните новинарски жанрови, и затоа тука толку многу ја има. Имаше наука, но границите на сатирата која се доближуваат до говорот на омраза, како тоа да го препознае обичниот граѓан? И тука треба исто да направиме една дистинција, а тоа е меѓу хумор и сатира. Хуморот е базиран исклучиво на стереотипи. Да речеме, вицовите ви се за евреи кои се скржави, или не знам, за власи кои се скржави, за босанци кои се глупави, за црногорци кои се мрзливи, хрвати кои се хейтери. Значи, сите вицеви тука се базирани на некаков стереотип. И не само тука. Генерално, вицот не се бави со конкретна личност, туку со некакви генерални стереотипизирани ликови. Значи, мујо не е конкретна личност, туку мујо е слика за босанецот. И во хуморот многу е тешко да се избегне говор на омраза, бидејќи сегде каде што постојат стереотипите, постои еден вид говор на омраза. Тоа не значи дека во хуморот не постојат црвени линии. Во последно време се избегнува, да речеме, да се кажуваат вицови кои што предизвикуваат силен сексизам, кои што предизвикуваат расна омраза. Но факт е дека не може да се избегне во вицевите, во хуморот, да постојат вицови за црнци или за белци, или не знам, за вредните јапонци. Не се секогаш тоа негативни работи. Некогаш е некоја позитивна карактеристика издигната на ниво на стереотип. Сатирата мора да биде многу повнимателна. Значи, не се не е дозволено да прави стереотип. Затоа во паравестите ретко ќе најдете генерализирање. Значи, во паравестите секогаш треба да се бават со конкретна личност, но не со самата личност, туку со нешто што направил. Дали е тоа добро или многу почесто е нешто лошо, па треба да се критикува. Така што на сатирата не е дозволено да шири говор на омраза. И тука главните дилеми се појавија со Шарли Ебдо. Затоа што Шарли Ебдо не се бави со конкретни муслимани, него се бавеше со исламот како религија. И се најде во судир со екстремниот ислам, меѓутоа и муслиманите кои не се екстремни не се чувствуваат пријатно кога читаат Шарли Ебдо. Одговорот на екстремниот ислам беше грозен, одвратен, и знаете што се случи со Шарли Ебдо. Тој магазин се уште постои, меѓутоа ги изгуби најдобрите творци, најдобрите карикатуристи,
дел нели беа убиени, а дел си замина од страф. Така што секогаш која сатирата се движи по црвената линија е опасно. Не секогаш е опасно по живот, меѓутоа секогаш е опасно да со едната нога да влезе во црвената зона на говор на омраз. Кај нас, како и се друго во ова исполарализирано општество, сатирата се доживува како некаква алатка за водење политика. Сегде во светот, и тоа е дел од дефиницијата на сатирата, таа служи за да ја критикува власта. Првите сатиричари, не знам, Аристофан во Грција или авторот на Сатирикон, Арбитар во Рим, се бавеле со власта. Значи, со таа разлика што, не знам, на драмите во кои што тој бил лик и тоа критикуван лик, Сократ седал во првиот ред и ги гледал и ја гледал критиката и имал некаков демократски капацитет да ја согледа. Денес мислам дека иако сме 21 век и во македонското општество, и мислам генерално многу ни се опаднати капацитетите да примаме критика, и сатирата, освен што и таа знае да лепи етикети, многу почесто нејзи и се лепат етикети дека таа е, не знам, блиска до некаква политичка или не знам каква опција, се со цел да се деградира нејзината мисија да го критикува општеството. А да, заради тоа и веднаш им текна, па направија пандан на Коза Ностра, каде што имаше поинакви содржини и по сурови, по соголени. Па целта беше тоа, да се покаже, окей, ова е едната вистина, еве, постои втора вистина. На тој начин мислам дека помалку беше целта да се урне содржински Коза Ностра, туку повеќе да се прикаже дека тоа е само една страна во приказната, за да се изрелативизира. Така што тоа е тоа. Мислам дека е жално што ние во ова, да речеме, во плурализмот, влеговме со инерција на поголема слобода од таа што постои денес. Во едно социјалистичко општество, недемократско, какво што беше југословенското, на крајот на тој систем пред распадот, ние имавме емисии од типот на топ листа, на надреалиста, па и дури југословенскиот филм содржеше толку силна критика, а се појавува во една овакво номинално недемократско општество. Потоа добиваме плурализам и очекуваме дека сега слободите ќе растат и дека да, дека јавноста допрва ќе добива содржини кои што ќе бидат критички. Напротив, додека траеше таа инерција од југословенските слободи на изразување, постоја и во Македонија, постоеше К-15, постоеше покојниот Дармар како еден символ на сатирата, изразена преку карикатура. Денес немаме такви големи брендови во сатирата и некако како да тоне таа сфера, независно што паравестите доживеа една експанзија. Тие се само мал дел од сатирата, генерално сатирата е во сериозна криза. Многу често се случуваше како вистините да ги приемаат вашите пишувања, вашите вести. Имавте ли проблеми со тоа? Па тоа е затоа што стварноста е пародија. Кога стварноста ви е пародија, ние кои се баеме со пародија, многу тешко може да и парираме на стварноста, затоа што од се можеш да направиш пародија, освен од пародија. Тоа е практично е постапка во која што вие
само повторувате нешто, не може да донесете ништо ново. Нас ни се случуваше вистините вести да ги објавиме како паравести и луѓето така да ги доживуваат. Значи обратно од ова што го зборуваме паравести да ги доживуваат како вистините. Ние кога некојаш ќе видиме некоја вест, едноставно супер е за да биде паравест. И сме ја земале без заприка да смениме. И долу коментарите ако ги читате. Браво, кај ви текнало е супер, па ние пишувавме ништо не ни текнало, тоа е од Адош пренесено како што е реално објавено. Така што, за жал, нашата стварно стана премногу сатирична и дури во еден момент ние рековме ние губиме битката и со партиите, и со владата. Едноставно, прочитајте сообщение на некоја партија, тоа е по-забавно и по-карикатурално отколку ние што може да го напишеме. Така, како новинар само, кој е ставот на Кокланов, докаде е границата за говорот на омраза? Се врзува само за колективитети или дозволено е некош да се шири говор на омраза, особено за оние ранливи групи, за да добиат внимание, или некоја опасност за обществото да се препознае, да се пушти? Сатирата е екстремна и секојаш ќе ги допира тие гранични точки, но тоа не значи дека не постојат црвени линии. Една е ова што велиме, значи та не сме длабоко да ги повредува чувствата на колективитетите, дали се тоа некои етнички заедници или па и новинарството исто така. Што се однесува до индивидуите, доколку се носители на јавни функции, тие мора да научат да живеат со критика. Новинарството му е задача да се бави со нивната работа и со нивниот живот до некаде. Но тука повторно мислам дека постои некоја сфера на интима, на приватност, што треба да биде заштитена.